Кога ќе зборува Мицкоски, ние не се откажуваме, имаме надеж кон Европската Унија. Тоа е пропагандистичка лага. И во таа пропаганда се вклопува една изјава на Орбан во која вика навреда врз националниот суверенитет, односно националните чувства на еден народ. Тоа нема врска со Европа, тоа беше антиевропска изјава, која ја поттикна уствари Орбан, за да ја обвини Европа дека има нешто против нас. Треба да свата македонскиот народ. Нашите преговори со Бугарија завршија 2022 година со потпишување на така наречениот француски предлог. До потпишување и прифаќање на договор. Бугарите беа под притисок да се согласат на минимум барања за да може да продолжат преговорите за Македонија. Не можеме да отидеме у Европска Унија и да седнеме на маса и да ги диктираме условите. Они ни ги кажуваат. Ако ни се свиѓа, ни се свиѓа. Ако не, дечки, не преговараме повеќе, си одиме. Ама ајде нека има Христијан Мицкоски храброст тоа да и го каже на Европската Унија, а не да ги лаже граѓаните на Македонија. Имаме надеж уште. На што надеж?